Штипските советници на денешната седница ја донесоа одлуката за намалување на цената на паркинг просторот во централното градско подрачје. Претседателот на Советот на општина Штип Владко Миташев, кој воедно е иницијатор за коригирање на цената на паркинг просторот, вели дека граѓаните на Штип ќе имаат голем бенефит, бидејќи дневната карта се намалува од 80 на 60 денари. Укината е и поделбата на плаќање на паркинг за правни и физички лица, бидејќи, како што вели Миташев, секое возило на ист начин го амортизира и го користи паркингот. Ги намаливме цените за граѓаните што живеат на улицата, каде што им е местото на паркингот, и оние кои што работат на тоа место. Има значително намалување, значи месечна карта од 160 денари и годишна карта од многу мала сума. Миташев додава дека со новата одлука направен и еден голем бенефит за граѓаните на Штип со воведувањето на универзалната карта, која ќе се користи и важи за сите улици во центарот на градот. Оваа карта месечно ќе изнесува 400 денари, а на годишно ниво ќе чини 3000 денари. Картичките више нема да важат од јануари до декември, како што беше порано, него ќе важат од денот на издавањето до денот на издавањето на следната година. Сега, дали ќе биде баш од денот или ќе биде од месецот, мислам дека ќе биде од месецот, што би значило дека, еве, ако извадите во октомври, ќе ви важи до октомври следната година. Порано беше, се вадеа во јануари, се вадеа 5-6 годишни карти, беа околу 8-10 илјади за правни лица и имавме две-три продадени. Сега очекуваме дека граѓаните ќе го сватат ова како апел до нив да си купуваат месечни или годишни карти, како сакаат. Забележа дека возачите кои своите возила ги паркираат на споредните улички за да го избегнат плаќањето на паркингот, со денешната одлука за намалување на цените, надлежните служби веќе нема да ги толерираат, а контролирањето на паркинг местата на споредните улици ќе биде многу поригорозно. Со донесувањето на новиот ценовник за паркинг простор во Штип се олеснува и постапката за издавање на месечни и годишни карти. Веќе, како што вели Миташев, ќе нема потреба од доставување на потврди и други документи за купување на универзалната карта. Намалените цени на паркинг просторот во центарот на Штип ќе почнат да се користат наредните денови, откако одлуката ќе биде објавена во службениот гласник на општина Штип.